Министер, добар ден. Какви се ставовите, до што сте поблиску, до забрана или до ограничување на TikTok? Кога во петок почна оваа постапка и добиваме различни материјали на аудио од било од професори од информатика, па и од педагози, од психолози, од родители и има различни мислења. Министерот за информатичко општество заедно со Агенцијата за електронска комуникација во наредниот период ќе треба да дават насоки кои се законските основни што треба да се постапи во било каква ситуација, иако има и ограничување, иако има и одлука за конечно забрана за TikTok. Но важно е во овој момент кога зборуваме дека и пораките што можеме да ги истратиме, внимателно родителите да постапат во апликациите што децата ги употребуваат, заради тоа што не се само за основно и средно образование. Знаеме дека имат и граѓани кои употребуваат од повозрастните истите апликации, но истовремено имат исто така граѓани што тие апликации им ги дават и на децата кои не се во образовниот процес и се помали. Затоа ова го имаме како внимателно, па после добиените анализи од сите институции кај што побарав да се види која е анализа, колку се профили отворени, што треба и тие да ни вратат кај нас, мислам дека ќе имаме конечен став. Но во овој момент и едното и другото е во простор на дискусија. Или ќе има упатство како начинот на користење, или ќе има наоди за тоа до другите институции ограничување на материјалите кои се поставуваат и како може да биде позитивно тоа ограничување ако се увиде, или категоризација на материјалите, на пример, кои материјали може да се рачуна како ризичен материјал за одредена категорија на деца и од кого е поставен, или ќе се бара одговорност на тие што поставуваат, ќе се видат сите основни во тие домени или дискусии. Кога очекувате да има конечна одлука околу користењето на оваа социјална мрежа? Се уште не се собрани податоците, мислам дека во наредниот период ние сме во крајот на учебната година и за оваа одлука не може да одлучуваме најхитно и најбрзо. Затоа некои од препораките кои ќе ги доставиме до петок ќе се однесува на препораки што можеме најхитно да реагираме во образовниот процес и во системите, а за другото ќе треба да се анализираат многу други податоци, освен анализа на податоци законски основи како треба да се постави. До петок имаме конкретни препораки од образовниот процес, не за TikTok, значи за стручните соработници, за социјалните центри. Лично вие како министер, за што сте, за забрана целосна или за ограничување на TikTok? Ако може да се воведе ограничување и да има само добар и здрав начин на користење на апликацијата и материјалот да биде проверен како што треба, да биде проверен и начинот на креирање на лозинг, на креирање юзернейм и така натака, да биде потврден како што треба, немам ништо против тоа, но ако немаме начин на ограничување и добар начин на употреба, тогаш ќе треба да се има забрана. Во однос на безбедноста во училиштата, дали ќе има дополнително ангажирање полициски службеници? Вие знаете дека со новите протоколи во градот Скопје во сите општини и во комуникација што имаме секојдневна со Министерството за внатрешни работи и во претходниот период во нашата земја се земени неколку мерки и претходно, значи во основните средните училишта, во градот Скопје, во другите градови кај што имавме после најавите, имат секогаш контрола на полицајци во почетокот на првата и втората смена. Значи контрола каде што го разгледува теренот кај што имаат ученици. Другите препораки ги разгледаме, значи и од безбедносен аспект од кај нас се земени неколку мерки и полицијата реагира во секоја пријавена ситуација. Што мислите за предлогот на експертите учениците повремено да се тестираат за наркотици? Ќе треба да се разгледа и тој предлог, заради тоа што јас денес како кажав, треба да му се посветиме и на менталното здравје, очекувам и со Министерството за здравство начин на соработка во овој домен, освен за учениците, па него е наставниот кадар и сите други кои се во образовниот процес, но ништо не е тоа и ништо не е лошо за образовниот процес и тоа. Знаеме дека во запишување на дете во прво одделение бараме одредени документи кои кажуваат за средната состојба, но исто така може и во некои процеси да се бара дополнителни документи кои докажуваат како се
каква здравствена состојба имат и учениците, дали во средно или во основно, и тоа како можно да се разгледува. Нема ништо против тоа, но треба да се разгледа кои се капацитети и кој е начинот на реализација на тоа. Министер, имате ли информација која што ја потврди МВР дека во училиште во општина Центар ученичка изработила список со закани кон нејзини соученици? Што значи за поздравување на акцијата на МВР, за поздравување начинот на пријавување на учениците или од училиште, истото училиште за истиот случај, така треба да се анализира и сите служби и центрите за социјални работи имаат влезено во овој процес и сите комуницира за да гледат која е причината, значи превентивно се реагира од напред за истата ситуација. Министер Шекири, благодарам за разговорот. Поздрав!